Фондот за здравствено осигурување на Македонија во соопштението наведува дека од 25 јануари, понеделник, граѓаните кои имаат поднесено барања, а немаат добиено електронска здравствена картичка, ќе можат да си ја подигнат во подрачните служби на фондот во местото каде што го поднеле барањето. Се работи за 106.540 електронски здравствени картички. Подигнувањето на електронските здравствени картички се врши на шалтерите во подрачната единица на Фондот за здравствено осигурување на Македонија. Сите потребни информации за електронските здравствени картички може да се добијат во подрачните служби. Фондот за здравствено осигурување на Македонија исто така информира дека активирањето на новите картички се врши веднаш по предавањето на електронската здравствена картичка на осигуреникот во фондот или кај матичниот лекар. При првата употреба на електронските здравствени картички кај матичниот лекар, осигуреникот внесува ПИН за натамошно користење и заштита на картичката. Дополнително, фондот направи измени и во правилникот за формата и содржината на картичката за здравствено осигурување и за начинот на нејзиното издавање, водење, користење и доказ за платен придонес за задолжително здравствено осигурување и од 1 февруари 2016 година сите деца до 3-годишна возраст немаат потреба од посебна електронска здравствена картичка, бидејќи детето правата од здравствено осигурување ќе ги остварува преку еден од родителите.